Jemi në qendrën e qytetit të Shkupit. Ndërtesat e cilat gjendet prapa meje, pothuajse se 10 vite po ndërtohen, por të njëjtat nuk po arrin të përfundohen. Greqjanët janë nezadovolni, kako shtovela tovje zgradi go narushua at izgledot na najgolimiot ploshtat vo Skopje. Da, treba da se gradat, toa ushte na vremeto na VMRO ko beshe i izgubio vlasti taka ostara i se to ostana kao grdosija u grado. Сега не знам со новата градоначалничка што ќе биде, треба да се продолжи тај проект, да се изграде. Иначе останува како градосија во центарот на градот, на град Скопје. Так, јас сум за градење, било што да се гради, за граде. Меѓутоа, треба да биде во духот на тоа каде што се гради и зашто се гради. Не само онака да се ставаат објекти некои. Сепак ова некоја структура има, меѓутоа, ова како што реков се вие, многу долго се прави. Дори реке пречина на зграѓаните на Скопје. Треба поврзо да се направи. Јас сум од Велес и би требало, не знам, центарот хубав овдека. За тие згради не знам што да кажам. Овие објекти во 2010-та година почна да ги гради грчкиот бизнисмен Димитрис Кондоминас, а по неговото апсење во 2015-та во Грција, проектот го доби рускиот бизнисмен Сергеј Самсоненко, но од тогаш работите се стопирани. Прашавме во неколку институции, но ниједна не даде конкретен одговор. Од владата на Република Северна Македонија за ТВ-21 истакнаа дека одговор треба да се побара во општина Центар. Целата документација е предадена во Општина Центар. Со процесот на децентрализација, Општината ги презема ингеренциите со менаджирање со државното градежно земјиште. И од град Скопје, топката ја префрлаат на Општина Центар. Од Општина Центар за ТВ-21 велат дека земјиштето е отуѓено од Република Македонија, односно од Министерството за транспорт и врски во април 2011-та, со цел изградба на хотелски комплекс на едниот плац, а на другиот хотелски комплекс со државни институции, со вкупна цена од 38 милиони 478 милијади 800 денари. Сиф Инвест Груп ДОО Скопје со Министерството за транспорт и врски склучува анекс кон договор во месец август 2016 година, по кој се регулира прашањето за наплата на договорни казни и еднострано раскинување на договорот. За објектот со намена хотелски комплекс и државни институции издадено е одобрение за градење, кое станало правосилно на 10.4.2012 година. Според нив, Општина Центар врши надзор дали инвеститорот гради согласно издадената дозвола. А што ќе се случува со овие згради? Од Општината велат дека треба да се обратиме кај инвеститорот. Инаку, ова беше дел од проектот Скопје 2014-та, а чија изград има и натаму големи политички полемики. Во тоа време реакција имаше и од дел од граѓанскиот сектор, со цел ова земјиште да не се продава, туку да се изгради повторно Бурмали џамија, која беше урната за време на Втората светска војна.